Со здраво, момци, девојки, дечиња, добро во најјаката фамилија во Скопје, а и пошироко. Пред мене имам лаптоп, сега не можам да го фаќам у раце, пошто ќе куцам на него и плюс нов ми е. Така да, ај, доста, да не речете после Кико лаже. Еве дека стварно имам лаптоп. Така да, сега да ставам да влезе. Добро. И сега кога е влезено до крај, можеме со видеото. Значи, во ова денешно видео ќе, јас барем лично ќе ги оценувам песните на Девито. Првата е Flex, втората е Voodoo, значи да видиме што ќе се дешава. Flex ја имам чуено еднаш, ама ја немам оценето, така да, кога е саат? Саатот е 10 за 6, а јас, пошто видео ќе ми земе многу време, рендер ставање на YouTube, ќе се потрудам да биде колку што е можно пократко, така да обавезно на видеото ставате лајк, ставате сабскрајб и да бидеме ние најјака фамилија во Скопје, а и пошироко. А сега да почнеме да ги оценуваме песните на Девито. Топ, топ, топчина, јас сам лоповчина. Шалим се. Се шалам, бе, се швалам. Така да, ќе се отидеме на нашиот мил YouTube. Ќе напишеме Flex. Добро. И еве искача Flex. Така да видиме што има да ни каже овој на нас Девито Фантоманац. Значи, Девито без маска го, мислам, Девито ќе се појави некад без маска, ама он носи маска, пошто кога носи маската има повише популарност, ама ако ја извади фантомката, ќе му падне тоа, како се вика, познатоста, нема да биде толку познат. Затоа овој Србин со фантомка е толку познат кај нас на Балканот, а можда и пошироко. Така да, да не дугачам, да почнеме со песните. Да не се задржуваме на најави, на глупости. Да почнеме, реално. Има глас од Џудо? Што ја волим тај флекс, ја волим тај флекс, ја волим тај флекс, волим, волим тај флекс, ја волим тај флекс, ја волим тај флекс, волим, волим тај флекс, што ја волим тај флекс, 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 секога дана, тоа е тешки пуне паре, не треба нам теле. Ау, бураз, што си рекол? Флекс, флекс, сваког дана, торба пуна пара, не треба нам теретана. Па јас имам и торба пуни пари, ама ми треба и малку теретана. Та, реално, значи, спотав е, брат, боли глава. Да продолжиме дале. Тешки пуна пара, не треба нам теретана. Знаете ли зошто се нарече Ево, Ево? Значи, заради Ламборџинито, значи, спотов изгледа предркано, значи, не знам како би бил јач флекс ако го немаше Ламбото, така да, Девито, играш ми се скитом. Не, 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 да не се разбереме погрешно. Ама Девито рече ево, ево, зошто? Пошто има Ламбо, значи, Ламбото е покриено со црн чаршаф, ама ако го отвори Ламбото, ќе биде јач флекс, значи, дечко флекс, ама ако го откриеше Ламбото, имаше да биде бум, бомба, брат, флекс. Така да, дале да продолжиме. Скуп сам цел, ево, ево, скинам буду, ја е време. Колку има пара, ево те бра преброј. Модели суда око мене, јер сам плејбој. Покрај у блео, брате, нисам видо село. А, не, ја не можам да гледам видео и да не флексуем. Е, па, брат ми, го нема сатот да флексам. А, не. Извинете, значи, јас не можам да гледам видео, а да не флексам. Така да, да си го ставам сатот. Нов е. Значи, е, сега можеме да продолжиме. Една када правио сам бела. Што ја волим тај флекс, ја волим тај флекс, ја волим тај флекс, волим, волим тај флекс, ја волим тај флекс, ја волим. Оно, бураз, од мене добиваш за аутотюн десетка. Значи, за аутотюн десетка, а за спот десетка и за вокали нема да бидам премногу великодушен. 7.5. Да. Така да, нема да бидам толку великодушен кон овој Србинот, како што тој не е на мене, али Флекс, значи, Флекс, брат, убија, вози, значи, има Ламбо, има пари, има сати, има се и сешто. Така да, ја слушнавме Флекс, значи, Флекс ти е, брат, нешто измеѓу. Сега, Девизо може да се такмичи со Два Бона, ама Два Бона ќе го победат. Така да, Флекс е бомба, а да ја чуеме сега Вуду на Девизо и Теодора, Вуду. Така да, не знам, мислам дека Теодора кога ќе почне да пева, убија, брате, значи, текст е, брат, пуца, брат, спие све. Леле, Девито, ајде, дојди у Македонија, прави концерт со Теодора, има да биде хаос, брате, хаос. Така да, да идемо ни дале со Вуду. Ќе коментирам нешто и за спотот и за ова, ама се си има свое време, така е? Така е, баки. Пуштај Вуду. Ау, Теодора, каква праска имаш? Ау. Не сум нападен. Мислам. Дале. Текст, спотот буквално е за заебанција. Значи, он, брате, он отишол во, како се вика, бе, он отишол у нива со пченка, и снима, брат, спот у нива, леле, брат. А ја планирам да снимам спот со БМВ. Кој сум јас дебил, брат, значи, он буквално од заебанција направи нешто. Бре, Девито! Значи, брате, оно, знаеш шта е? Значи, колку има, 69 милиони прегледи, избацено е на 7 јуни. Браво за Девито! И доста луѓе ме смарате со ова, значи, сега се бањав, али волим мајку природу. Да, да започнем. Да продолжиме ние со Вуду. И нешто комшиите чујат, али нема везе, нема везе, мрвите. Стари луѓе се. Да продолжиме ние. Уште еднаш само ако топнете. Газ. Девито пее убаво, ама да ја чуеме Теодора. Леле, Теодора, ежи Дадаковски. А знаеш да не би те варала, можда сам пред тебе шарала, ла, ла, ла. Значи, рака на срце, Теодора го разгузи спотот. Значи, спотот беше бомба, ама она го направи уште побомба со гласот. Така да, волим Срби, волим и Теодора. Идемо дале. Сам права ја. Чудо. Ау, што ти рече, брат? Леле, те закопа под земја, брат, буквално. А, не губи време со твое другаре. Девито, брат, од мене имаш 669-ка. Леле, бато. Брат, заразни се песните, реално. Може има корона надвор, ама песните се, брат, заразување на макс. Леле, бато, значи, Девито и Теодора. Нечу даље да причам, али знаете што се дешава после добар спот. Да не ви кажам што мали деца ме гледаат, нема везе. Леле, брат, значи, Девито и Теодора, кога ќе направат хит ваков, брат, мислам дека јас можам комотно да умрам од уживанција. Така да, Девито, љуби те, брат, настави со успеси, а ми, значи, луѓе, вака, Србите и Македонците се ист народ. Само што граници не делат, толку е проблемот. На нас граници не делат, а ист народ сме, реално. Само што вие причате српски, ние причаме македонски. А исти народ сме, иста култура и ред други работи. Сите паре. Не би хвалала, тебе шарала, да сам права ја. Ла-ла-ла, но си у чуду, знаеш ме луду. На мене твоето е вуду, вуду, вуду. За тебе. Значи, Девито, брат, ти добиваш. Ти, Девито, добиваш десетка. За спот десетка. За Autotune десетка. И за убавината на Теодора 169-ка. Така да, Девито, значи, гледај што работава, значи, Девито, брат, ти е, брат, Девито, брат, знаеш, ако јас сум едноставно момче, он е Девито, па ја можам вода да му носам на него. Јас сум дете со 250 сабскрајбери, а он е со скоро 300.000. Леле, брате, значи, кидање, кидање. Значи, јас истеруем правду. Значи, многу сакам Девито и Теодора да дојдат во Македонија и да направат велики, велики хит како овој. Така да, Девито, волимо те ми Македонци, увек смо ту за тебе, али текст ти е, брат, текст, спот, флоу, Autotune, осветлување и ред други работи. Значи, можам да си починам од што е толку убаво. Така да, за крај на видео да земеме нешто наше. Така да, живот да стане не сме. На Ален Сакич. И ќе завршиме видеото. Значи, мора, после добро оценување со Флекс и со Вуду, мора ја малце да се опуштам со музика. Како така? Значи, ти мене мора да ме поштуеш. Ако не ме поштуеш, може да си одиш од мојот канал. Ама ќе дојде други ден каде што ќе бидеш мој фан и ќе гледате мои видеа. Јас тоа го знам. Ама сега ќе си прекинам, за да не го уништам контентот на видеото. Многу претерав, срамна ми е. Која џукел сум. Да ја чуеме песната. Иначе, Ален Сакич му е син на Сина Сакич, да знаете. Живот да стане не сме. Ноќе су тешке, заувек твое ја певачу без сме. Живот да стане не сме. Ига, ноќе су тешке, заувек твое ја певачу без сме. Живот да стане не сме. Жалио, али доволно јак се захвалио да. Значи, момци, девојки и дечиња, тоа беше тоа за овој видео. Ако ви се допадна, ставете лајк, ставете сабскрајб и се гледаме во наредно видео. А до следно видео. Peace, bro! Скри!